Нарушен јавниот ред и мир во Виница откако дошло до физички напад од страна на 27-годишен виничанец над малолетник во текот на вчерашниот ден. Случајот бил пријавен во полициска станица во Виница. Имено на 28 март 2021 година во полициската станица Виница било пријавено дека околу 20 часот и 30 минути пред обложувалница на булевар Маршал Тито во Виница бил нарушен јавниот ред и мир со физички напад извршен од страна на ЗГ 27 години од Виница над малолетник. По комплетирање на случајот против ЗГ ќе биде поднесен соодветен поднесок.